Од понеделник до 1 јуни Кочани ќе биде домаќин на 56-тото издание на Драмскиот аматерски фестивал. Оваа година на отворањето ќе имаме два професионални ансамбла кои што ќе дадат некаков белег на овој јубилеј. Прво е нашиот сограѓанин Трајче Ѓоргиев со неговата пантомима „Човекот“ во 18 часот и 30. Потоа е, можеби најголемиот настан на овој фестивал е гостувањето на Театар Комедија со хит претставата „Вардарски пастуви“. Освен домашни, на сцената на ДАФ ќе настапат актери од соседството, со што фестивалот ја добива својата интернационална димензија. Прв пат на фестивалот доаѓа учесник од Грција, тоа е интересен настан, кој што доаѓа со соработник, партнер, акробатски музичар од Соединетите Американски Држави и тие ќе имаат на отворено два настапи. Фестивалскиот селектор Јасмина Белаловик во официјалната конкуренција за трка по фестивалската награда „Најдобра претстава на ДАФ“ одбра 20 претстави. Фестивалските вечери ќе бидат исполнети со мултисценски перформанси не само на театарската сцена. Сцена на актерите ќе биде и градскиот парк и градскиот пазар. Освен театарски претстави, предвидени се и повеќе музички изведби, промоции на книги од областа на театарската уметност, како и ретро промоции на музички печатени изданија, како и сценски постановки за најмладите. Сѐ на сѐ, организаторот ветува интересна и пред сѐ забавна театарска недела во Кочани.